Се вели дека секој почеток си носи своја убавина и свој предизвик или потешкотија. Потешкотиите, предизвиците ги решивме и ги оставивме зад нас, а убавината е сето она што ќе го видите денес на овој јубилеен роден ден. Среќен роден ден, драги избиници! Секогаш да бидете чесни, искрени едни со други, да помагате и да бидете и да растете понатаму во духот на извиништвото. Извиниците во нашиот град, нели, како што кажавме, постојат веќе 10 години. Денес го славиме тој јубилеј со една мала свечена прослава. А извиништвото е дел од неформалното образование, значи, освен она што го учат на училиште, извиниците се здобиваат и со неформално образование, кое што понатаму им помага во животот да бидат поуспешни, да имаат некои меки вештини, кои што ќе им помогнат во работата, во професионалниот, приватниот живот. Како дел од нашите активности ја имаме Фениксија, која што е камп, се одржува секој мај во селото Штавица. Тука се собираат извиници од цела Македонија. Во цела Македонија имаме околу 2500 членови, во Прилеп имаме околу 100 членови и сите тие, целта на извиништвото е да придонесе во, да се оттргнат децата од компјутерите, од тој виртуелен свет, да поминат повеќе време во природа, да се социјализираат едни со други, да развиваат пријателства, меѓучовечки односи и слично. Денес правиме осврт на 10-годишнината од основањето на одредот во Прилеп. 10 години од преродбата на Фениксот, односно на извиниците во овој град. Ќе направиме осврт на целата програма во одредот. Дел од таа програма вклучува кампови од типот на есенски камп, традиционален одредски камп, Фениксија, камп кој ги опфаќа сите извиници од Македонија, во вид на натпреварување, летен камп, Плавото во Трибрид, потоа месечната одредска активност, односно лигата, Моа лигата, и целата оваа програма, извиниците во Прилеп можат да ја уживаат доколку се зачленат во нашиот одред. Запознавање на нови пријателства, потоа дружба, едукација, ги подготвуваме извиниците преку целата програма да бидат подготвени за животот, односно со сѐ што прават во животот да го прават светот подобро место за живеење отколку што го нашле. Дура.